Уникатни, креативни, слободни. Селекцијата на фотографии кои членовите на фотогрупата Чкрап ја избраа за оваа година, повторно привлече големо внимание кај љубителите на фотографијата. Традиционалната годинешна изложба ја отворија во Музеот на Тетовскиот крај, на отворено небо, овој пат поразлично од минатите години, со маски и почитување на протоколи за заштита. Групата прерасна во вистинска дружина на слободоумни фотографи, а сега брои членови и од други градови. Фотогрупата Чкрап од Тетово, всушност не е само од Тетово, затоа што имаме членови кои што живеат во Тетово, кои што живеат и се од други градови од Македонија, и имаме членови кои што се преселени во други земји, па и во прекоокеански, но нивната фотографска душа е во фотогрупата Чкрап. Значи, фотогрупата Чкрап, само со овој податок, е необична појава на македонската фотографска сцена. Ние се гордееме со тоа. Навистина сме многу необични. Ние не сме формално регистрирана група, според законските прописи, како здружение на граѓани или нешто слично, фотоклуб. Ние немаме сопствени простории, ние никогаш не сме добиле никаква финансиска помош од државата или од Министерството за култура, ниту пак, не дај Боже, некоја си награда на градот за заслужни уметници. Иако фотогрупата Чкрап делува од 2003 година, а од 2004 година, секоја година, традиционално, на есен или на зима, ја одржуваме нашата изложба на фотографии, посветена на граѓаните на овој град. Изложбата нема посебна тематика. Фотографите имаат слобода да го изберат најдоброто од нивните сработени дела во изминатата година. Драги Неделчевски вели дека повеќе се представени самите фотографи отколку фотографиите. Всушност, интимата на фотографите, кои што се членови на фотогрупата Чкрап, тоа што го доживуваат, тоа што сакаат визуелно да го искажат, да го изнедрат од себе, секој тоа го прави на различен начин, а тоа всушност е и богатството на фотографијата. Оттаму е различноста на приодите и на темите што се забележува на сите овие фотографии. Досега не одржале изложба во услови на пандемија, но фотографите и во вакво време ја изразуваат својата креативност, па на свој начин прават, како што вели Неделчевски, запис за едно многу необично време. Повеќе нема ништо да биде исто и некои повеќе, некои помалку се трудат да го забележат тоа. Е, сега, јас лично имам направено неколку фотоесеи за животот во време на пандемија, во време на полициски час, па дури, ете, и вечерва имам една фотографија која што асоцира или двете на ова сегашно време, иако не инсистиравме да има многу фотографии, значи луѓе со маски, да не премине тоа во еден манеризам. Значи, сепак оставивме слобода. Но ако ги погледнете овие фотографии, ќе видите дека на некој начин се чувствува целата таа стегната атмосфера. Така што ние као фотографи, не сакам да кажам уметници, значи ние као фотографи се трудиме, тоа што го кажав пред малку, секој тоа што го чувствува, да го искаже на некој начин. Ова е нивна 17-та изложба. Заинтересираноста на тетовци и другите љубители на фотографијата беше голема, па иако со маски, сепак уживаа во изразот на фотографите од Чкрап.